Хуманитарна акција на младите уметници во Кочани. Учениците од школата за сликање при Домот на културата ги продаваат своите цртежи за да му помогнат на својот сограѓанин Методи Митев, на кој му се потребни 25.000 евра за операција во Кина. За да можеме со нашиот труд да придонесеме и да помогнеме на одредени личности што навистина им се потребни средства. Да придонесеме со овие цртежи, со овие трудови на искрените души, тоа се децата, учениците, да продадеме и да собереме одреден дел на средства. Во која техника се изработени делата што младите уметници од Кочани ги продаваат во име на хуманоста? Темата и техниката на она што го работеа учениците во изминатите 4 месеци беше витраж, меѓутоа не во вистинска смисла на темата витраж, бидејќи витраж е доста обемна тема, тоа е работа со стаклени парченца и така слично, меѓутоа овде скици за витраж. Изложбата ќе биде отворена од утре па во наредните 14 дена во фоајето на Домот на културата. Значи, сите оние кои што сакаат да го погледнат трудот на нашите ученици и секако да придонесат за барем малку, колку што можеме, нели, колку што сме во нашите можности, да помогнеме за лекувањето на нашиот сограѓанин Методија Митев. Инаку, школата за сликање постои 5 години и неа ја посетуваат околу 20 дечиња. Ова е прв пат нивните цртежи да бидат продавани.